Приказната за двете мечки. Еднаш, во бујна зелена шума, две мечки тргнаа на авантуристички ден исполнет со слатко очекување да најдат мед. Дуото, по име Бруно и Бени, беа познати низ целата шума по нивните контрастни личности. Бруно, мудриот и претпазлив, секогаш одвојуваше време и размислуваше за работите. Бени, од друга страна, беше познат по својата ненаситна алчност и импулсивна природа. Сонцето светеше силно додека Бруно и Бени тргнуваа на своето патување. Шумата беше жива од звуците на цврчење птици и шушкање на лисјата. Додека талкаа подлабоко во шумата, непогрешливиот мирис на мед ги одведе до колосална кошница сместена високо меѓу гранките на едно древно дрво. „Ајде да бидеме внимателни“, советуваше Бруно, гледајќи ја кошницата со мешавина од љубопитност и претпазливост. „Не сакаме да ги вознемириме пчелите.“ Бени, со широко отворени очи од возбуда, едвај слушаше. „О, ајде, Бруно! Медот вика“, извика тој, а устата му се налеваше од помислата на златниот нектар. Со план на ум, Бруно внимателно се искачи на дрвото и почна да собира мед, осигурувајќи се дека нема премногу да ги вознемири пчелите. Сепак, Бени не можеше да го задржи своето возбудување. Се искачуваше невнимателно, посегнувајќи по сѐ повеќе и повеќе мед, игнорирајќи ги предупредувањата на Бруно. „Бени, забави! Земаш премногу“, извика Бруно одоздола. Но Бени беше изгубен во својата алчност, собирајќи колку што можеше да носи мед. Додека продолжуваше да натрупува уште повеќе на своите веќе преполни шепи, гранката под него почна злокобно да крцка. Одеднаш, со гласно крцкање, гранката попушти, а Бени се струполи надолу, слетувајќи со прскање во реката подолу. Ладната вода брзо го однесе низводно, оставајќи го зашеметен и без мед. Бруно, гледајќи го својот пријател во неволја, брзо се спушти по дрвото и се стрча кон брегот на реката. „Држи се, Бени! Доаѓам“, извика Бруно додека трчаше покрај реката. Бени успеа да се фати за карпа и да се извлече до брегот, капејќи мокар и обесхрабрен. Бруно го дофати и му помогна да стане, со загриженост врежана на лицето. „Дали си добро?“, праша Бруно, подавајќи му на Бени шепа од медот што успеа да го спаси. Бени срамежливо кимна со главата, прифаќајќи го медот и сфаќајќи ги последиците од своите постапки. „Жал ми е, Бруно, дозволив мојата алчност да ме совлада.“ Бруно топло се насмевна. „Во ред е, Бени, само да си безбеден. Ајде да уживаме во медот што го имаме и запомни, понекогаш помалку е повеќе.“ Двете мечки седеа покрај реката, делејќи го медот и уживајќи во мирот на шумата. Бени научи вредна лекција за опасностите од алчноста и важноста на пријателството. Од тој ден, тој вети дека ќе биде повнимателен и ќе ги цени едноставните радости во животот. И така, Бруно и Бени ги продолжија своите авантури, помудри и пообединети од кога било досега, во нивниот прекрасен шумски дом.